Граѓанин не може лично да пријави трујање со храна во ДСЗИ. Постапката за пријавување на трујање со храна оди исклучиво од здравствени установи. Здравствената установа е должна да пријави во надлежниот центар за јавно здравје. Доколку се пријават два или повеќе случаи, тогаш може да прогласиме трујање во угостителски објект во ист временски период. Доколку пациентите имаат исти или слични стомачни тагоби, тогаш се пријавува лицето на инфективните оделенија широм државата. Тие пријави стигнуваат до центрите за јавно здравје Скопје. Центрите за јавно здравје Скопје со една првична информација не известуваат нас како Државен санитарен и здравствен инспекторат. Нивната задача е епидемиологот да направи епидемиолошка анкета, да ги сумира податоците и да не извести. Во тој случај излегуваме на терен во координиран вонреден инспекцијски надзор, Државниот санитарен и здравствен инспекторат, Агенцијата за храна и ветеринарство, надлежниот центар за јавно здравје во случајот Скопје тука и Институтот за јавно здравје Скопје и вршиме вонреден инспекцијски надзор. Се земаат мостри за анализа храна, се земаат брисеви од работни површини, од жива и нежива средина. Истите се земаат во дупли примероци, се анализираат во двете лаборатории и во Центарот за јавно здравје и во Институтот за јавно здравје и се чекаат негативни резултати. Она што е согласно надлежностите на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, даваме привремена забрана за користење на објектот, кој што записнички го затвараме објектот, исто така и со лента забрана од страна на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, се до добивање на негативни резултати од анализите кои што ги прават лабораториите во Центарот за јавно здравје и Институтот за јавно здравје. Доколку добиеме различни резултати од двете лаборатории, тогаш бараме супер анализа и се прави тоа во трета акредитирана лабораторија во државата.